I deneska sme zajedno so vas, Abrakadabra. Dobre dojdovte. Može, može, sve kako. Ladies, može, ne li? Može. Zašto da ne? Zdravo. Zdravo. Ja sam Gogo. Gogo, milo mi je. Baka, imam jedan špil karti, kako je obično. Pravam trikovi sa karti, denes kad smo vo Džambo Vero, snima me Abrakadabra. Vmetnete go prstot vo špilot. Izvlečete kartata, ne mi je pokažuvajte mene. Pokažete je na kameri. А еве ви фломастер и ќе си ја подпишете на лицето. Што сакате, напишете на лицето на картата. Што сакате вие? Слободно. Нормално покажете тоа што сте го напишале повторно на камерите. Океј? Готово? Ставете ја картата овде. Сега една карта е подпишена од вас, може би е бројче, може би е име, може би е знакче. Ке видиме наскоро. Не знам дали приметивте дека со овие неколку потези што ги направив, вашата карта успеав да ја доведам на врфот шпилот. И тоа е дамата срце, но не е подпишана. Ја подпишавте вие картата? Да. Не е дамата срце? Секунда само. Секунда само. Ја имам овде едно, што знам како да го наречам ова, джиџе пластично, прозирно, така? Прозирно джиџе, испружете ја раката, држете вака, и уште побо вака, нека стои. Е, вака. И вие тврдите дека дамата срце
Не е вашата карта. Ајде да се играме малце со дамата, може? Еве ќе вметнеме овде во оваа преграда. Така. Еве. Придржете го шпилот. Ја потпишавте картата? Да? Ајде да пробаме нешто со дамата. Пратете ја дамата. Видовте дека е прозирно ова джидже, оваа пластика, така? И вметнавме една карта што е погрешната, не е дамата срце, но јас ќе пробам да се играм со неа малце. Госпел илузионизам или госпел магија. Пред се е на менета да го представи христијанството како добра вест преку употреба на визуелни параболи со помош на трикови. Прв пат се спомнува од страна на Свети Дон Боско во Италија, Торино, во 19. век, каде што со употребата на триковите и илузиите ги убедувал децата да одат во школо и одат во црква. Најпознатите госпел илузионисти се Дел Вилсон, Кив Андерсон и Джин Освалд. И денеска со нас интересен гостин, тоа е Андреј Славковски, ни доаѓа од Скопје. Здраво, Андреј. Здраво, Гого. Андреј работи една посебна сфера или категорија во магионичарството, што магионичарите нарекуваат скил, т.е. техника, и викат дека не е магионичарство, туку е голема вештина. Андреј, зашто се работи? Па да, ова е тешко филозофско прашање во светот на магионичарството. Екстремна манипулација со карти и магија со карти. Во секој случај, луѓето кои што се бават нели 90% од времето со карти, а ние тука во Македонија ги викаме картаджи, земено од англискиот збор cardistry artist. Тоа е нели наша трансформација, така да јас по таа дефиниција би бил картаджија во Македонија. И разликата помеѓу тоа што јас највеќе го обожувам да го работам XCM-от, екстремната манипулација со карти и магијата, е тоа што тие се сосема спротивни. Имено со кога правиме магионичарски трик, ние како магионичари вежбаме и се спремаме долго време, постојано, и понатаму кога тоа го презентираме, не може да се види механиката и начинот на правење на трикот. Туку ние презентираме нешто што не се гледа како магионичари. А кога го презентираме тоа како екстремни манипулатори со карти, баш обратно, во смисла техниката, е потално видлива и ние вежбаме со цел да можеме да ја покажеме таа техника на луѓето. Дали е
потешко да се работи магионичарски трик поради нели и презентацијата што треба да се представи на публиката, или е потешко да се извежба некој екстремен покрет? Па се си има своја тежина и не можам да одредам што би било потешко поради тоа што се две сосема различни области, како што кажав и предходно. И тука има вежба механичка, и таму има вежба механичка, по начин на кој што се изработуваат нели потезите, но кога гледаме во однос на механика, екстремната манипулација со карти е многу потешка од магионичарството, но во магионичарството пак има друг дел кој што е најважен уствари за трикот, нели? А тој дел е презентацијата и начинот на презентирање на трикот пред публика, така да тоа си има своја тежина и исто така тешко се вежба на различен начин. Еден збор кој што најчесто се појавува во екстремната манипулација го викат флуриш. Како би го превел и што е уствари тоа? Значи, флуриш е одреден дел, секвенца од една рутина од екстремна манипулација со карти, кои што Дени Дейв највеќе ги користа, за разлика од Девој, тука е таа против тежа. Значи, Девој и хендлорци компанија прават цели рутини, не го предпочитаат флуришот пред рутината, а Дени Дейв се сконцентрираат на совршување на разните секвенции, делчиња, флуриши, сечења, нас против рутината, поради тоа што тие не презентираат за публика и рутината не им е ни потребна. Андреј, мене ми останува уште да ти се заблагодарам што беше гостин во Абракадабра. Посебно ти благодарам за податоците кои што ни ги даде во врска со екстремната манипулација со карти. Нема на што, затоа и бев тука и се надавам дека не бев конфузен, дека гледачите разбраа што значи екстремна манипулација со карти. Драги гледачи, останува уште да видите. Андреј Славковски, Астра. Еден ден, тетката што не чуваше во градинка, многу не изненади кога влезе и кажа: «Деца, соберете се сите околу масите, земете кој сака дрвени бои, земете кој сака фломастери, земете кој сака темперни боички, земете пастелни бои и почнете да цртате секој кој што ќе замисли некоја си карта». Почнавме да цртаме, но некои деца знаеле да цртат карти, некои знаеле бројки, некои не знаеле, но бидејќи сакам да собирам шпилови, мојот најомилен шпил карти до ден денес е од времето кога одев во градинка. Тато, поддржете малце. Тоа се моите, Марко, Мија, моите детски карти. Погледнете, секоја карта е нацртана од дете. Гледате? Така, секоја една карта е нацртана од деца. Види, некој не знаел да нацрта лист, па нацртал три лопати. Ова би било тројка лист, така ли? Или што знам, леле, ова, например, што би било, Мија? Некоја си кралица, знакот? Да. Дама, токму така, знакчето што би било, срце или баклава или детели? На што личи ова? На баклава, мислам, дека е. Некоја дама баклава. Или ова, например, што би било ова, Марко? А каква? Лист, токму така. Значи, сите види, некој нацртал три срцења како цвет, тројка срце да кажеме. Сите карти ги нацртале дечињата, не само предниците. Туку погледнете позади што е. Сите грбови различни. Е, сега, Мија, дали можеш ти мене да ми помогнеш? Јас ќе се движам ни шпилот, а ти ќе ставиш прст на која сакаш карта. Може? Ајде. На ова? Значи, еј, што би било ова? Некој магаре. Магаре кое што се вика Джек. Джек или буквата Ј би значело джандар.
Знаете ли што значи spade? На англиски spade значи лист. Разбирате? Е, значи ова магаре лист или джек лист би бил у ствари джандарот лист. Така ли? Е, сеа мија, испружија ти раката и овој джандар или ова магаренце ќе го земеш во рака, бидејќи овој грб ти го одбра, нели? Е, испружија раката, така, и држи вака. Е, сеа да ви кажам нешто што не е баш добро. Поред сите овие детски карти, јас како што растев, сватив дека со овие карти не можеш да играш покер, не можеш да играш бридж, не можеш да играш реми и останати игри, табланет. Бидејќи се детски, и затоа со помошна илузија, само кога ќе кажеш абракадабра, го памтите магаренцето, оно и джек лист, или джандар лист, успеав да го претворам во вистински джандар лист. Ама имав еден голем проблем, знаеш каков? Па сите овие карти се уште се детски, види, грбовите се уште детски. Ништо не можам со тоа да направам. Но ако вие двајца ми помогнете, Марко, дојди и ти овде, и сега кога ќе изберам до три, ќе дувнете во шпилот. Може? Еден, два, три. И погледнете се. Сите карти и грбови и предници се поправено во прекрасен шпил карти. Фала ви многу зашто сега конечно можам да си играм со картите. Ама знаете што? Има многу деца што доаѓаат и викат: "Абе Гого, ние не ги сакаме оние карти што се за возрасни, ние ги сакаме оние детски карти." И затоа може да дувнеме. Ајде. Јас треба да го вратам она магаренце повторно, оној джек лист, а и сите карти повторно да ги направам детски карти. Виртуелна магија, категорија која што користи интерактивна технологија и компјутерска графика за создавање илузии. Најпознат виртуелен магионичар, или како што он сам си се нарекува, техноилузионист, е Марко Темпест. И дојдовме до крајот на представувањето на категориите во илузионизмот. Последната и најмладата категорија е уличната магија или street magic. Магионичарот работи на улица, окружен е со публика и изведува ефекти од близку. Многу често ја нарекуваат и хибрид на сценската, платформската и магијата од близку. Кога во 1997 година за прв пат на телевизија се појави Дејвид Блейн со својата емисија Улична магија, истата почна да се нарекува и герила перформанс, бидејќи магионичарот доаѓа до сосема непозната публика и изведува шоу кое што најчесто се базира врз реакциите на гледачите. Најпознати улични магионичари се, нормално, Дејвид Блейн, некој го нарекуваат и таткото на уличната магија, Крис Енджел, Дајнамо, Газо, Сирил Такајама и уште многу други. Дали знаете дека сите ние што работиме оваа уметност, во најголем дел сме само презентери на триковите што ги правиме? Скоро за сите трикови, а посебно за големите сценски илузии, постојат неколкумина луѓе во светот кои што целиот свој живот го имат посветено само на измислување на трикови.
Едни од најпознатите светски умови во креирањето на сценските илузии се Волтер Блейни и Микаме Јонезо. Кариерата на Волтер Блейни е долга скоро 50 години и оди од Амстердам до Окланд, преку Мексико Сити до Токио. Настапувал низ целиот свет и како магионичар, но и како презентер на своите изуми и добивал големи позитивни критики на магионичарските конвенции. Од Американското магионичарско друштво е избран да биде член на Американската одаја на славните. Од страна на Интернационалното братство на магионичарите е избран за Интернационален амбасадор на магијата. Од Англискиот магичен круг е добитник на најголемата чест, член на внатрешниот круг со златна звезда. Добитник е на најпрестижната награда што ја доделуваат Зигфрид и Рој, сребрниот лав за перфектноста на магичниот перформанс. Во 1998-та ја формирал Светската алијанса на магионичарите и бил нејзин прв интернационален председател. Светската алијанса на магионичарите е организација која што е еден вид на чадор на сите светски алијанси, со цел да ја промовира магијата како уметност, но и да ги заштити тајните на магионичарството од обичниот свет. Неговите илузии ги користеле и ги користат и до ден денес сите врвни светски магионичари како што се Дејвид Копперфилд, Ленс Бартон и Зигфрид и Рој. Дејвид Копперфилд има изјавено: «Волтер, твоите таленти и како изведувач, и како неверојатен изумител на сценски илузии имаат големо влијање во светот на магијата». Најпознатите илузии на Волтер Блейни се «Големото бегство», «Суспензија 3001», «Чудесната левитација на обрач», «Блейновата пила» и најпознатата левитација од скали, промовирана од Дејвид Копперфилд. Јапонците од памтивек го криеле се тоа што е најубаво и најсовршено од западниот свет, така да многу малце може да се дознае и за Јонезо Микаме. Се знае дека е роден во 1938 година, а кога ќе се спомне неговото име во светот на магијата, се мисли на креаторот на најдобрите магични ефекти на 20-тиот век. Светски познат креатор на магични апарати и реквизити, а секој од нив е изработен рачно и уникатно. За некој од нив се чека и до 8 недели за да се изработи и да пристигне до купувачот. Пред се, реквизитите на Микаме се и колекционерски, така да некој од нив многу тешко се наоѓаат. Најинтересно е дека за разлика од останатите произведувачи на реквизити, кои што во пакувањата ги ставаат напишаните инструкции за користење на реквизитите, кај Микаме најголем дел од реквизитите е без инструкции. Логички, кој би нарачал илузија за која што не знае како се презентира, освен ако е магионичар. Негови најпознати реквизити се М цилиндрите и тунелите на сништата. За жал, во септември 2010 година Јонезо Микаме почина. Магионичарскиот свет остана без голем човек, легендарен изумител и креативен магионичар. Поради миксот на оригиналноста и класичноста, неговото име за секогаш ќе остане синоним за перфектноста во изработката на магионичарските реквизити. Денеска завршивме со категориите во илузионизмот. Од следната сабота ве очекува специјална емисија, посветена на... Се гледаме. Пријатно. We'll be right back.